Струмичката полиција воочи празниците најави дека будно ќе ја следи состојбата со сообраќајот во централното градско подрачје. Од секторот за внатрешни работи најавуваат засилени контроли поради очекуваната зголемена фреквенција на учесници во сообраќајот. Апелираат возачите и пешаците да внимаваат на правилата за поголема безбедност во сообраќајот. За таа цел апелираме до сите учесници во сообраќајот на почитување на сообраќајната вертикална и хоризонтална сигнализација, поточно да не се паркираат моторни возила во двоен ред, на тротоари, крстосници и на места одбележени за инвалидни лица, а пешаците да ја преминуваат улицата на одбележени пешачки премини, да ја почитуваат вертикалната и хоризонтална сигнализација и да се движат на места предвидени за пешаци. Од полицијата најавуваат дека согласно законските одредби, а во соработка со јавното претпријатие Паркиралишта од Струмица, неправилно паркираните возила ќе бидат подигнати со специјално возило или блокирани со блокатори, а ќе бидат изречени и казни. За сите оние учесници во сообраќајот кои нема да ги почитуваат законските одредби, ќе бидеме принудени да постапуваме согласно Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата и во координација со јавното претпријатие Паркиралишта во Струмица, непрописно паркираните возила ќе бидат подигнати со специјално возило или блокирани со блокатори и на истите ќе им се констатира прекршок. Неодамна локалните служби на општинско ниво најавија голема будност во периодот на новогодишно-божикните празнувања.